Сакам да ја поздравам од мое име, од име на граѓаните на општина Делчево и мојот пријател, господинот Милен Врабески и неговата фондација Бугарска памет, која што и овој настан сега, семинарот кој што денес ќе го следите го овозможи, меѓутоа и претходните семинари кои што се одржаа овде во градот Делчево, семинарите кои што се одржаа во Струмица, во Варна, кои што дел од нив имаа и натпреварувачки карактер, патувањето кое што ви беше обезбедено на дел од вас, средношколците и од овде од општина Делчево, меѓутоа и од целиот регион, е под покровителство на Фондацијата Бугарска памет и господинот Милен Врабески, за да видите како функционира парламентот, Европарламентот во Брисел, начинот на кој што тие работат. А од друга страна, ние со господинот Милен Врабески имаме уште многу други полиња на соработка, за кои што и претходно бевме пред да влеземе овде, односно морам да го спомнам и пред вас, донацијата која што тој има во однос на завршување на црквата во центарот на градот Делчево, кој што ќе биде еден прекрасен храм за сите верници од христијанска вероисповест. Меѓутоа, тоа е дел како фондација во парична вредност, меѓутоа многу поважно е целото пријателство кое што го имаме ние помеѓу македонскиот народ и бугарскиот народ. Визиите на господинот Врабески се тоа да сите вие како млади генерации ја добиете таа визија за европска иднина, за заедништво помеѓу вас и сите други ваши врзнаци од сите држави и соседите наши, меѓутоа и сите други врзнаци ваши од цела Европа, да ги доживеете нивните вредности и да се тежнеете, значи да ги и надминете тие вредности и вашата визија да биде уште поголема, односно едно вашо заедничко и дружење и учење помеѓу сите вас. Јас ви се заблагодарам до сите вас што сте присутни овде, да имате убав ден, да го следите овој семинар, да ги продолжите вашите знаења во однос на сите тие иновации, претприемништво, дигиталниот свет, роботиката која што ја следевте пред некој семинар и да имате предизвик за вашите знаења да бидат уште поголеми, бидејќи иднината на сите вас е во тој дигитален свет, односно сите тие дигитални иновации, сите тие напредни технологии кои што денес се модени во светот и без кои што вие не знаете. А сето тоа ќе биде дел од вашето професионално занимање, верувам, во иднината, без која што вие нема да можете да одите напред. И верувам дека ќе биде тоа ваш предизвик за да можете да ги збогатувате постојано вашите знаења околу тоа. Благодарам уште еднаш на господинот Врабески и еден аплауз ако може од сите вас.